Најчест причинител каде што нема да се појават на преглед е стравот, како што знаеме сите, затоа што ми е страв што резултати ќе добијам, ми е страв што ќе откријат, што ќе се случи ако откријам нешто, ако ми откријат. Што доведува до анксиозност и понатаму доведува, нели, до панични напади. Поради тоа што јас не знам што се случува во моето тело, ќе закажам на преглед, ама едноставно се повлекувам назад. Чувствата кои што ни се јавуваат во тој момент, освен страв, е и лутина. Што ако, на пример, навистина имам нешто, што тогаш? Лута сум зашто не се хранам здраво, лута сум зашто не сум отишла порано на преглед. Од друга страна, за да бидеме одговорни и да се грижиме за нашето здравје, навистина е од голема важност, бидејќи ако не се грижиш ти сам за твоето здравје, никој друг нема да се грижи. Ако ти не си дадеш одмор на време, никој друг нема да ти даде. Важни се тие прегледи, да се оди барем еднаш годишно, за да знаеме што навистина се случува во нашето тело и да видиме едноставно самоконтрола на еден начин, како би можеле да си помогнеме и тоа да биде навремено.